Се зголемува капитациониот бод за матичните лекари. Одлуката ја донесоа Министерството за здравство и Фондот за здравствено осигурување. Наместо досегашните 50 денари од пациент во месецот, матичните лекари ќе добиваат по 55 денари. Од Здружението на приватни лекари се задоволни од ваквата одлука на надлежните. Здружението на приватни лекари во Република Македонија го поздравува потегот на Фондот за здравство на Република Македонија, со кој што бодот кај матичните доктори од 50 оди на 55 денари. Би сакале да дадеме мала ретроспектива во која што овој капитационен бод не беше поместен од 2011 година, така да ова е вистинска одлука во вистинско време. За 5 денари се зголеми и капитацијата за матичните стоматолози. Наместо 35, за секој пациент од 1 јануари ќе им се исплаќа по 40 денари. Според лекарите, со зголемувањето на капитацијата ќе се подобри и здравствената услуга за пациентите. Приватното здравство и матичните доктори се столбот на здравствениот систем и сметам дека со покачување на бодот се дава поддршка за примарното здравство, кое што секогаш ги поддржало реформите на Фондот за здравство на Република Македонија и на Министерството за здравство, и со тоа приватните доктори ќе можат да го држат чекорот на сите реформи, да обноват апарати, да можат да ги покачат платите и да можат да ги издржат сите давачки кои што се од страна на државата. Исплатата на поголемата капитација за матичните лекари ќе започне да се реализира од 1 јули следната година.